Тања, тоа беше главната забелешка на граѓаните кои што успеавме денеска да ги контактираме во периодот помеѓу 15 и 17 часот, во периодот токму и кога од Македонија бойкотира приврзаниците, беа овде не само пред собранието, меѓутоа овој пат протест одржува точно на раскрсницата каде што се наоѓа Црвен крст на Република Македонија. Еко во помала бројка, сепак поголемиот дел од булеварот остана блокиран, што предизвикуваше нервоза не само кај возачите, туку и кај граѓаните кои нормално и секојдневно поминуваат во овој дел на градот во очекување на јавниот градски превоз. Пред малку овој протест кој што почна негде по 15 часот на раскрсницата кај Црвен крст заврши, па така групата на граѓани се врати овде кај шатурите кои што се поставени во паркот Жена Борец. Овде се протестира од 1 декември откако уставните измени влегоа во собраниска процедура кои што произлегува од договорот со името за Грција. Ги запрашавме и приврзаниците на Македонија бойкотира, тие вела дека ќе останат да протестираат барем најмалку до нова година, сепак вела дека ќе останат се додека не се исполнат нивните барања, а тоа се да се запре со собраниската процедура и со менувањето на уставното име. Ги контактиравме исто така и дел од експертите по човекови права кои што токму за оваа тема вела дека секој има право на протест да го изрази својот револт, меѓутоа во случај кога има поголема група на луѓе кои што ќе протестираат, во тој случај може да се блокира поголем дел од улиците и од булеварите, но не и случај кога се работи за помала група на луѓе. Вела дека нема потреба од измена на законската регулатива, се додека не се попречува правото на слободно движење на граѓаните. Да го погледнеме прилогот во продолжение за тоа како се одвиваше денешниот протест овде пред собранието, поточно на крсносницата, каде што се наоѓа Црвен крст и која е реакцијата на граѓаните. 12 дена центарот на Скопје е блокиран поради што утижнато се одвива со обреќеот низ целиот град. Причина за тоа се протестите кои секојдневно се одржуваат, зашто низ едната лента од булеварот пред собрание нема проток на возила. Приврзаниците на Македонија бойкотира, го заземаа дел од паркот Жена Борец. Од 1 декември, кога уставните измени кои произлегоа договорот со Грција за името влегоа во собраниска процедура. Но денеска на местото каде што се поставени шатурите беше речиси празно, а група граѓани беа собрани на крстосницата кај Црвен крст. Вела дека протестот е пријавен за 4 локации во градот. Намирате име на овој начин да ги потикнат и останатите граѓани да се приклучат на нивниот протест и најавуваа дека ќе останат најмалку до нова година. Јас сметам дека народот сепак го чека оној последен момент кога ќе се случи, нели, тоа последно гласање во парламентот и сите кои што си ја сакаат татковината сметаат дека тоа нема да се случи. Веруваат на некој начин дека нема да се случи. Пораките се исти од пред година дена. Се што се прави е нелегално, нелегитимно. Дојдовме до конечен или конечна одлука да заврши процесот, конечно да се уништи државата. Со една блокирана линта со обреќеот се одвива отижнато и на булеварите околу собрание. Редици од автомобили има на речиси сите улици. Поради метежот, возачите се нервозни. Мораа да кружат по обиколните сообраќајници. Нервозни се и Скопјани. Сметаа дека е неоправдано и неиздржливо блокирањето на сообраќајот, затоа што во работните денови со обврските отежнато име движењето низ централното градско подрачје. За вакви блокади да се прават, да се стопираат улици, луѓе од работа, идат, одат, мислам дека не е во ред. Луѓето што брзаат од работа за автобусите, како ја што сум оддалеку, па ако ми отиде еден автобус, после цел сат морам да чекам друг. Такви има што не го оправдуваат, не ги оправдуваат протестите. Експертите по човекови права вела дека секој има право на протест. Сепак универзитетската професорка Мирјана Најчевска вели дека нема потреба од менување на законската регулатива. Вели секој може да протестира додека не го загрозува правото на слободно движење на останатите граѓани. Граѓаните имаат право да протестираат, можат да си се народат на тротоар, можат да седат на тротоарот, можат да ставаат паноа, шаторчиња и што сакаат.
сакаат веќе, се додека не го загрозуваат оно што представува право на слободно движење на другите граѓани. Доколку се организира масовен протест, тоа подлежи на сосема друг начин на организирање и вообичаено тоа значи и блокирање на улиците за еден одреден краток период и навистина од многу голем број на луѓе. Од МВР вела дека протестите секојдневно се најавуваат, а правото на мирен протест е загарантирано со устав, па затоа не може да се преземе ништо поради блокадите. Михајло, во тек е протестот пред владата на ВМРО, да помене, кои сообраќајници во моментов се затворени? Тања, овде пред собранието е блокирана само едната лента од булеварот, поточно лентата што се наоѓа од страната на градскиот на паркот Жена Борец и може да се забележи овде по голема фреквенција на возила во овој дел од градот, поточно во центарот на Скопје. Исто така денеска и ги контактиравме и од Министерството за внатрешни работи кои што вела дека сепак имаат уставно загарантирано право најмалку 20 луѓе за да излезат на протест, да го изразат својот револт, пилат законската регулатива и таква каква што е, сепак работа на полицијата е да го обезбедува протестот. Студио.